Добро вечер, вести во 18 часот. Ова се настаните на Денов. Столтенберг го очека македонското знаме пред седиштето на НАТО. Добро е да се биде амбициозен, но важно е да се биде и реален. Внатре овации, надвор протести. Скопје како непробојна тврдина. Кое е името што го охрабри Нимиц, а го навреди на Умовски? Неколку имиња на лицитација во грчките медиуми. Кој предлог го прифатиле грците во 97-та? Република Македонија со Скопје во заграда. Законот за јазици како бумеранг. Поделени реакции за ветото на Иванов. Имаше шанса господинот Иванов да го поправи имиџот пред неговите сограѓани кои што не се малку, а тоа се албанците. Студениот Вардар и ветровитиот Охрид не ги плашат верниците. Стотици верници пријавени за Светиот Крст. Црвено-жолтите тргнуваат по историја во Вараждин. Зошто дел од нив завршија со избричани глави? Спорот за името мора да се реши. Нема план Б. Порача генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг по средбата со премиерот Зоран Заев во владата, заокружувајќи ја интензивната посета на земјава која траеше од рано утрината. Сонја Петрушевска Поповска ја следеше посетата на првиот човек на НАТО. Сонја, добро вечер. Слушнавме многу пораки, добивме силна поддршка. Како може накусот да се сумира престојот на Столтенберг во Скопје? Така е, Тања, добро вечер. Македонија вложи сериозни напори да се врати на вистинскиот пат и да спроведе позитивни промени. Ја поддржувам владата во реформите и во целта да се постигне Македонија да стане членка на НАТО, рече генералниот секретар Столтенберг по средбата со премиерот Заев. Сепак Столтенберг потенцираше дека без решен спор за името Македонија не може да се надева на покана од алијансата. Тој ги нарече лажни и неосновани тврдењата дека Македонија без решен спор за името може да очекува да добие покана за членство во алијансата. Столтенберг ја коментираше и одлуката на и пресудата на меѓународниот суд и рече дека се работи за правна одлука, а дека во НАТО одлуките се носат политички, односно со консензус на сите членки земји кои што се членки на алијансата. Заев потенцираше дека владата останува посветена на реформите и дека се гради национален консензус Македонија да стане дел од алијансата. Еве дел од поентите на Заев и на Столтенберг. Ова посета на нашата земја ја сметам како клучна за вистинско охрабрување и поддршка на нашите очекувања дека 2018 година ќе биде историска година за Македонија и за регионот, но и за НАТО и Европската Унија. Истовремено, не можеме да не го изразиме нашето задоволство од обновениот интерес на НАТО за Западен Балкан во еден особено значаен и чувствителен геостратегиски момент. Време е да ги внесеме во завршница процесите на интеграција на сите земји од регионот што сакаат да бидат дел од семејството на Северноатлантската алијанса. Нема план Б, нема друг начин за приклучување во НАТО од без да се реши прашањето за името. Но сојузниците се согласија дека НАТО ќе ја покане и вашата земја да се приклучи кон алијансата штом ќе се најде заеднички прифатливо решение за името, за прашањето на името во рамките на преговорите кои се одвиваат во Обединените нации. Го поздравуваме моментумот, како и волјата во Скопје и во Атина за изнаоѓање решение. Добар пријател, тој е мојот херој, рече Столтенберг на крајот на пресконференцијата, ракувајки се со премиерот Заев. Предходно Столтенберг имаше средби со владини министри, имаше и обраќање во парламентот, каде што констатираше дека е има значителен напредок по крвавите настани од 27 април. Обраќањето на Столтенберг во собранието го следеа и пратениците од опозицијата. Деталите од Весна Велкова.
Има место за уште знамења пред седиштето на НАТО, порача генералниот секретар Јен Столтенберг во денешното обраќање во полната собраниска сала. Импресиониран сум од посветеноста и ентузијазмот на владата за приклучување на алијансата, рече Столтенберг. Ги поздрави започнатите владени реформи. Ви честитам за напорите кои што веќе ги направивте, вклучително и за планот 369. Усвојувањето на законот за јазиците во парламентот минатата недела беше важен чекор. Го нотираме важниот напредок, на пример за транспарентност, одговорност, надзор на службите за разузнавање и безбедност и за судските реформи. И истото мора да продолжи. Се надеваме дека ќе видиме сличен напредок во однос на реформите во за изборите, за медиумите, за поголема транспарентност на владините финансии. Столтенберг го поздрави и владиниот напредок во продолжувањето на патот кон НАТО и Европската унија. НАТО сака да успеете. Но добро е да се биде амбициозен, но важно е да се биде и реален. Има уште работа што треба да се сработи. Ова секако значи решавање на прашањето со името на вашата земја. Ова е прашање кое што му тежи на овој регион и на оваа земја веќе предолго време. Од тука ја поздравувам волјата на вашата влада, која што е покажана за да се разреши ова прашање. Генералниот секретар истакна дека сите пријатели во НАТО ја поддржуваат земјата во незините напори, но дека никој од нив не го зема успехот здраво за готово. Настаните во оваа зграда во април минатата година, во самата оваа сала, ме шокира, но представува шок и за сите членки на НАТО. Сепак, бевме импресионирани од она што го видовме од тој ден натаму, од напредокот кој што го направивте. Сакам да го препознам и да го признам напредокот кој што сите го сторивте во формирање, создавање на нова, отворена, поинклузивна политичка култура. Во калење на новиот национален дух, гледање напред, оптимизам и отпорност. Според Столтенберг, клучна цел на алијансата е заедничката одбрана на сите земји членки и затоа суштинско за нив е да се види како државата инвестира во одбраната. Во говорот, генералниот секретар на НАТО, кој го слушаше и опозицијата, ја потенцира нејзината улога како важна во коригирањето на работата на владата. Денеска високиот гостин во собранието се сретна и со лидерот на ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски и со лидерот на ДУЈ Али Ахмети, со представници на СДСМ. Тие средбата ја оценија како конструктивна и содржајна. Оценка за посетата на Столтенберг во интервју за Канал 5 дава и националниот координатор на Македонија за НАТО Стево Пендаровски, која коментира и изјавата на Столтенберг дека без решен спор за името Македонија не може да се надева за членство во алијансата. Еве го интервјуто. Господине Пендаровски, денеска присуствувавте на сите средби што ги имаше генералниот секретар на НАТО Столтенберг. Посетата заврши. Како ги оценувате пораките од генералниот? Па мислам дека генералното чувство, не само моје, е дека станува збор за исклучително успешна посета. Впрочем, од неговите завршни зборови тука на пресконференцијата можете и самите да чуете и да се уверите. Според нивните проценки и според неговите зборови станува збор за уникатна ситуација, веројатно со години наназад во однос на приемот на нови членки во алијансата. Вели на 27 април минатата година бевте на работ на пошироки судири и видовме шокантни сцени во вашиот парламент и сега неполни 9 месеци потоа ние зборуваме за една сериозна фаза во која сме практично во предворијето на НАТО алијансата. Толку брзо опоравување за само еден кус временски период до сега не е видено. Не е видено во поновата НАТО историја и тоа може само да не радува. Значи, во оваа држава има конечно автономни политички сили кои знаат која е најдобрата визија за Македонија и не мислат само како да ги добијат следните избори или да се расправаат со политичката опозиција, туку низ еден инклузивен процес со вклучување на сите продуктивни фактори во општеството да тргнеме напред, а еден од начините да го направиме тоа е и да видиме благосостојба за нашите граѓани е да се асоцираме со организациите каде што членуваат не само најмоќните држави на светот, туку и најбогатите
обштество. А колку оценувате дека е блиску Македонија сега да стане членка на НАТО? Столтенберг неколку пати на пресконференцијата и на обраќањето во собранието рече дека план Б нема и дека без решен спор за името Македонија не може да се надева на прием во НАТО. Јас предпоставувам дека во некој кругови или некои поединци таквата реторика и таквиот чист став на генералниот секретар може да биде причина за загриженост, бидејќи е кажа на таков експлицитен, на директен начин. Јас мислам дека е подобро така да ги именуваме работиве, отколку да заобиколуваме. Сите го знаеме проблемот, инаку јас сум еден од учесниците на славниот Букурешки самит 2008, која не одбија, и 10 години се поминати од тогаш, ние се уште зборуваме за план Б, план С. Нема, тоа е, ние аплициравме, ние сакаме, доминанто 75% луѓето сакаат да бидеме членки таа во таа алијанса, и ред е да видиме кои се реалните проблеми и предуслови за таму. За жал, не е само тоа, тој проблем што беше 2008, во меѓувреме ни се наталожија поради лошото автократско владење на претходната влада и други проблеми, ги чувте, ги наброја. Меѓутоа, во тој вториот сегмент, да го наречам, на тој сет на ново појавени проблеми или нови предуслови за членство, мислам дека тука одиме добро и мислам дека тука имаме исклучително брз напредок и квалитетен напредок во однос на името. Ние сме го истакнувале тоа секогаш. Не 100% работава само до македонската страна. Барем 50% и од страна на грчката држава, грчките преговарачи, грчките политичари, грчката влада, и во тој дел ние не можеме да интервенираме. Значи, она што е за нас битно, да внимаваме максимално, и тоа и премиерот и сите други надлежни министри и функционери го прават, да се внимава на идентитетскиот комплекс, бидејќи никој нема намера да по било која цена да влегува во НАТО алијансата, и рационално, разумно да направиме решение, ако е можно од наша страна, значи ако е можно, одржливо решение на долг рок. При тоа како ќе постапи, што ќе направи грчката страна, јас не знам. Вчера имаше преговори, преговарачка рунда, допрва следат и други. Мислам дека не треба да се обескрабруваме. Ова е само почеток на еден подлог процес од најмалку неколку месеци во кој ќе се обидеме со волја од двете страни, кај нас постои, ќе видиме дали постои од другата страна, да го решиме тоа прашање. Значи, ништо, нема ништо за плашење. Никој тука не е дојден на власт за да ја заобиколи волјата на мнозинското население. Никој не е помалку македонец или повеќе македонец од вас, од мене. Значи, можам да ве уверам, бидејќи работам со овие луѓе и ги знам, ги познавам со години, дека никој ни на крајот на умот не му е да влегува во некоја организација, а да не биде македонец или да влезе како, не знам, безимено некое тело или ентитет. Ке се обидете ли процесот да биде инклузивен? Значи, тука да влезе и опозицијата? Апсолутно. Значи, она што може би јавноста не го знае доволно, иако е кажувано, и пред 23 декември, пред да дојде новото раководство на опозиционата, главната опозициона партија на власт, во парламентот, парламентарното мнозинство не брзаше, да кажам така, многу со парламентарната агенда, бидејќи не беше целта да носиме по 100-150 закони како тие што праве едно време, бидејќи тие закони мора да имаат поширока поддршка за да траат и да бидат почитувани од целото граѓанство. И во наредниот период, тоа беше истакнато посебно на средбата на Столтенберг со господинот Талат Џафери, како председател на парламентот, рече дека сите ние ќе почекаме се разбере еден известен разумен временски период во кој ќе почекаме опозицијата да се врати во собранинските клупи и заеднички низ комисии и на пленарни дебати да дојдеме до најдобрите солуции за сите нас. Имаше од реални оптимисти до еуфорични, до предпазливи. Како се дефинирате вие за самитот во јули во Брисел на НАТО? Јас секој пат, не само за ова прашање, не само за овој историски контекст во кој се наоѓаме како држава, јас секој пат сум се дефинирал како реален оптимист, никогаш како наивен оптимист. Тоа беше интервјуто со националниот координатор на Македонија за НАТО Стево Пендаровски, инаку со средбата со премиерот Заев и пресконференцијата заврши посетата на генералниот секретар на НАТО. Ова беше прва посета на Столтенберг на Македонија. Тања? Сонја, а ние остануваме на тема име. Македонската влада има две недели да го скенира предлогот, кој, како што најави медиаторот, е нова комбинација од стари идеи. Детали не се откриваат, а во меѓувреме грчките медиуми повторно лицитираат со имиња кои повторно се движат во рамките на Нова, Северна и Горна Македонија. Гоце Михајловски ги анализира последните изјави и пораки. Гоце, што можеме да заклучиме по оптимизмот на Нимиц и песимизмот на македонскиот преговарач на Умовски вчера во Њујорк? Таја, може би парадоксално, но изјавата на македонскиот преговарач Васко Нумовски откри повеќе за новиот предлог на Нимиц, отколку самата изјава на медиаторот.
Од Немиц единствено разбравме дека во основата на предлогот е сложено име во кое се состои терминот Македонија, што и не е некое големо изненадување, бидејќи за сите овие 25 години преговори, скоро и да нема поинаков предлог, бидејќи, како што вели самиот Немиц, тоа би било нереално решение. Она што се уште не го знаеме со сигурност е која е одредницата и може би уште поважно каде е таа поставена. Има повеќе варианти за ова прашање. Одредницата да биде поставена пред Република Македонија, одредницата да биде поставена помеѓу Република и помеѓу Македонија, одредницата да биде поставена по Република Македонија, во едната варијанта е со цртичка, во втората варијанта со загради и последната петта варијанта е одредницата да биде залепена со зборот Македонија. Од сите овие, според експертите за Македонија, прифатливи се првата и варијантите со одредница по Република Македонија, а останатите на директен начин задираат во идентитетот. Токму тој дел од преговорите се смета за најчувствителен и ако се суди по изјавата на Наумовски, последниот предлог навлегува и во овие прашања. Да ја слушнем изјавата, па ќе ја проанализираме. Ниту една држава нема право да ја наметне на друга држава некакво ново име, ниту пак Обединетите нации имаат право да наметнат ново име на нејзина држава членка. Нашата држава има име, тоа е Република Македонија, тоа е името што е во основата на нашиот идентитет. Исто така, денес во 2018 година никој не може да го негира постојањето на македонскиот народ и македонскиот јазик. Од страна на медиаторот денеска беа презентирани некои идеи за кои што сметам дека излегуваат од оваа рамка и дека се далеко од едно достоинствено решение, но сепак овие предлози ќе бидат презентирани пред државно-политичкиот врв и истиот ќе може да зазеве став по ова прашање. Што ни откри Наумовски и зошто е толку разочаран, па предлогот го оценува како далеко од достоинствен? Потенцираме два моменти од изјавата. Првиот е поврзан со името. Да го видиме уште една што е дел. Нашата држава има име, тоа е Република Македонија. Тоа е името што е во основата на нашиот идентитет. Ова имплицира дека Немиц сепак се одлучил за сложено име со одредница пред зборот Македонија. Она што е непознато е дали се одлучил да биде одвоен од зборот Македонија или да биде споена. Како што реков, нема информации која е одредницата, но месеците наназад и денеска слушнавме најчесто споменувани се Горна, Северна и Нова Македонија во различни варианти. Вториот можеби поважен момент е поврзан со идентитетските прашања. Да го видиме уште еднаш и тој дел од изјавата на Наумовски. Денес во 2018 година никој не може да го негира постојањето на македонскиот народ и македонскиот јазик. Ова изјава на Наумовски на директен начин упатува на тоа дека во пакетот идеи на Немиц има и предлози за именување на јазикот и народот. Различно од тоа што го имаме сега, македонски народ и македонски јазик. Какви се идеите на Немиц се уште не е познато, но овде е вредно да се подсетиме на документот што неодамна го објави албански портал, во чија основа беше името Република Македонија. Таму се појави за првпат едно решение за јазикот, во којем нашиот јазик има додавка на почетокот и се нарекува современ македонски јазик. На англиски би бил модерн Македонијан, но има и додавка македонски на латиница. Додека на грчки би бил славомакедонски јазик. Што се однесува за прашањето на идентитетот во овој документ што се појави, останува македонец, македонка, македонци, но ова е само на кирилична транскрипција и на македонски јазик. Што се однесува до преводот на англиски, би бил етник Македонијан, односно славомакедонци на грчки јазик. Во документот има и решение за идентитетот на грците кои регионално се идентификуваат како македонци. Тие би биле грчки македон, односно грик македон на англиски, македонико, македонес на грчки. Она што овде не е јасно е како би се нарекувале луѓето што се дел од македонскиот народ во Грција. Реков, ова е една од конкретните варианти кои се појавија во јавноста, но ќе повторам, за сега нема никаква потврда дали нешто од ова е дел од предлогот на Немиц, иако е, каков е ставот на владата, дали ваквите решенија се прифатливи за нас. Во очекување на деталите, Канал 5 побара мислење од професорот Тони Десковски, со него разговараше Елизабета Галевска. Господине Десковски, што можеме да очекуваме по вчерашната рунда разговори во Њујорк? Значи, вчера беше јавно објавено дека медиаторот Немиц понудил нов сет на идеи, нов пакет на идеи, кои што сега треба двете влади да го стават во разгледување. Во моментов не би можеле многу да коментираме за тоа, бидејќи не знаеме содржината. Јас се надевам дека нашата влада ќе пристапи кон јавна дипломатија и ќе обелодени на јавноста
суштината на тој предлог или главната содржина. Но, од она што денеска е објавено во денешен Катимерини, е дека се понудени 5 имиња на државава, од кои што едно е име кое што, по моја оцена, би можело да води до решение, до конечно решение на спорот. Тоа е она име кое што во различни пригоди двете држави го прифатиле. Република Македонија со Скопје во Заграда, додавка која што потекнува од 92 година, тогаш го прифатила Македонија, го прифативме и 98 година за да биде ставено на референдум, а ексклузива за вас е тоа што во 1997 година на 26 септември во преговорите помеѓу Македонија и Грција, тогашниот медиатор Сайрус Венс го предложил, а тогашниот грчки преговарач во име на грчката влада го прифатил. Тогаш било одбиено од Република Македонија. Значи сега меѓу петте имаме еден предлог кој што во различни временски моменти бил прифаќен од едната или од другата страна. Бидејќи претходно споменавте дека Нова, Горна, Северна Македонија и Вардарска Македонија термини предлози со кои што се лицитира главно во грчките медиуми се неприфатливи за нас во однос на идентитетот, кое решение според нас е најдоброто во однос на заштита на идентитетот? Како да се заштити македонскиот идентитет во овој спор? Не случајно министерот професорот Денко Малески во 92 година со амбасадорот Робин О'Нил дошле до Република Македонија Скопје во Заграда, бидејќи не засега во македонскиот идентитет. Првата работа со која што е дочекан Робин О'Нил од председател Длигоров и тогашниот министер Малески е дека решението не смее да го засега македонскиот идентитет. И не случајно во 2008 година тогашната влада на Република Македонија и министерот за надворешни работи Милошевски прифатија тоа да биде подлогата со која што се тие спремни додат на референдум. Значи, потенцирам, за разлика од другите 4 понудени во пакетот, ако е тој, значи со резерва, ние не го знаеме пакетот, но од оно што е обзнането, ова Република Македонија Скопје е решение кое што не ги отвара идентитетските прашања и оттаму многу лесно би можело да доведе до крајно решение, а мислам дека релативно лесно ќе може и да помине на референдум во нашава држава, имајќи предвид дека двете страни, и ВМРО-ДПМН и СДСМ, отприлика во различни временски периоди се изјасниле за него. Практично имаме и национален консензус околу тоа прашање. Ако се суди според вчерашната изјава на преговарачот на Умовски, предлогот на Нимице далеко од достоинствено решение, дали со овој сет еве се назира според оваа изјава дека се задира во јазикот во македонскиот народ, токму во идентитетот? Најнапред, за мене не е јасно дали е тоа негова изјава или е дадена по инструкции. Инструкцијата може да дојде од министерот за надворешни работи или од председателот на државата. Прво, тоа треба да се расчисти во нашава држава и да имаме чиста позиција дали е тоа оценка на преговарачот или оценка на владата која што, односно власта која што го пуштила да преговара. Не би можел да кажам дали е точна или не е точна неговата изјава, дури не го видиме пакетот. Но ќе повторам, доколку е вистина дека Република Македонија Скопје е на маса во Заграда, тогаш можам одговорно да тврдам, тоа го тврдам веќе 10 години, дека таквиот предлог би можел да доведе до прифаќање на референдум и до крајно решение, а без да го загрози идентитетот на Република Македонија. Практично, Република Македонија со Скопје во Заграда е решение без суштинско применување на државата. Тоа е клучната работа. Тоа ќе биде име за севкупна употреба. Апсолутно. И пред 10 години, кога е прифатено, и пред 25 години, кога е понудено и прифатено од преговарачот Робин О'Нил, тоа било прифатено како име Ерга Омнес. И уште една работа која што во нашата јавност се губи од вид, а тоа е дека во 93 година, пред нашиот прием во Обединети нации, британскиот Foreign Office понудил под тоа име, значи не како референца, туку како име,
да не поддржат за влез во Обединетите нации, но тогашното раководство, председателот Глигоров и подсекретарот за надворешни работи Ристо Никовски, тоа го одбиле. А во биографијата на професор Денко Малески изрично стои дека тој бил заобиколен во таквата британска иницијатива и потоа завршивме со референцат. Ете тоа беше првичната реакција на еден од најистакнатите експерти за прашањето за името. Сега останува деновиве по консултациите во владата да бидат откриени повеќе детали од предлогот, иако нив некогаш и побрзо и поточно ги разбираме и од грчките медиуми, како и да е, деновиве пред нас ќе бидат расчистени сите дилеми и околу предлогот, и околу ставот на Македонија и Грција за него. Тања. Коце, ти благодарам. Гоце Михајловски со анализа за предлозите и средбата што вчера се одржа во Њујорк меѓу медиаторот Нимиц и преговарачите Василакис и Наумовски. Согласно узансите на дипломатијата, идеите на медиаторот не се коментираат јавно пред темелна анализа и изграден став на државниот врв, велат од Министерството за надворешни работи за МИА во врска со вчерашната изјава на македонскиот преговарач во спорот со Грција за името, Васко Наумовски. Учеството во процесот за надминување на разликата околу името меѓу Македонија и Грција бара висок степен на професионалност и одговорност, градењето мостови и отворањето врати кон европската и евроатланската иднина на земјата бара трпение и посветеност, додаваат од МНР. Според кое до овој момент во Министерството за надворешни работи на Република Македонија се уште немаме добиено целосен извештај од вчерашната средба во Њујорк, наведуваат од МНР. Лидерот на ДУИ Али Ахмети е изненаден од одлуката на претседателот Иванов да стави вето на законот за употреба на јазиците. Смета дека со тоа Иванов ја пропуштил шансата да го поправи имиџот пред албанците. Мирјана Трпчевска е пред собранието. Мира, вчерашната одлука најде на различни реакции во собранието. Вака лидерот на ДУИ Али Ахмети ја коментираше одлуката на претседателот Ѓорги Иванов да не го потпишува указот за законот за употреба на јазиците. Иванов, вели Ахмети, ја пропуштил шансата да си го поправи имиџот кај албанците во услови кога законот според него не излегува од рамката на уставот и на Охридскиот договор. Одлуката на господинот Иванов не очекувавме. Имаше шанса господинот Иванов да го поправи имиџот пред неговите сограѓани кои што не се малку, а тоа се албанците, но за жал тоа тој не го направи. И секако дека процедурите веќе ги знаете за сите вас, дека законот повторно ќе се врати на пленарна седница во собранието на Република Македонија и волјата на мнозинството пратеници е овој закон да помине успешно. На иста линија и координаторот на пратеничката група на СДСМ Томислав Тунтев, кој изрази жалење што претседателот Иванов со ваквата одлука покажал дека не ја напуштил политиката на поделби и на раздор. Тунтев сепак рече дека внимателно ќе ги разгледаат неговите забелешки. Законот за употреба на јазиците не е во спротивно со Уставот на Република Македонија. Тоа е целосно со Уставот, со амандманот 5 и со неговото усвојување не губи никој. Македонскиот јазик и македонското писмо останува единствениот јазик и писмо што се употребуваат на целата територија на Република Македонија и во меѓународните односи и централната полиција, одбраната и меѓународната политика. ВМРО-ДПМНЕ одлуката на претседателот Иванов ја смета за основана и на линија со забелешките од експертската јавност и на нивните позиции дека законот е неуставен. Можноста за амандманска интервенција Ѓорчев рече дека партијата ќе разгледува во следните денови. Претседателот Иванов вчера донесе основана одлука. Донесе одлука која што има поддршка од големото мнозинство на граѓани на Република Македонија и едноставно таа негова одлука треба да биде причина и повод да се разгледаат решенијата кои што се донесени, да се видат повторно, да се чуе експертската јавност и да се отвори поширока дебата затоа што таквата дебата апсолутно во изминатиот период изостана. Председателот Иванов вчера кажа дека нема да го подпише указот за законот. Образложението на 14 страници во кој содржи 21 точка, рече го испратил уште вчера до собранието и дека има забелешки во 19 члена од законот за употреба на јазиците.
Народното собрание на Бугарија денеска едногласно го ратификува договорот за добрососедство и соработка со Македонија. Договорот беше поддржан од сите парламентарни партии во Бугарија и на вчерашните седници на комисиите за надворешна политика и за европски прашања. Договорот беше потпишан на 1 август 2017 од страна на премиерите на двете држави Зоран Заев и Бојко Борисов заради зацврстување на меѓусебните пријателски односи, унапредување на добрососедството, развивање на сестрани меѓусебни односи согласно на меѓународното право. Тоа е резултат на 5-годишен договарачки процес на работните групи на двете Министерства за надворешни работи и представува надградба на договорот подпишан во 1990 година. Пред два дена македонскиот парламент со 61 глас за и 1 воздржан го изгласа предлог законот за ратификација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Македонија и Република Бугарија. Благодарам на всички кои се работили. Благодарност до сите што низ годините соработуваа за да дојде до ова. Нема како интересите на Бугарија да се различни од тоа да имаме стабилна демократска и пријателска Република Македонија и сакам да ги разубедам сите што имаат сомнежи на текстот на овој договор. За жал, такви сомнежи имаше и кај опозицијата во Македонија, која до неодамна водеше антибугарска кампања. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски попладне во уствари средба со шефицата на мисијата на ОПСЕ Нина Суомалајнен. На средбата, како што соопшти од партијата, се разговарало за стратешките приоритети на државата, актуелната политичка состојба и реформските процеси за Македонија. ВМРО-ДПМНЕ секогаш ќе биде конструктивен фактор во градењето на политичкиот амбиент за реализација на реформските зафати, рекол Мицковски на средбата. Дебата за сетот безбедносни закони во собранието. Министерот Спасовски ги представи реформските закони во делот на полицијата. Со овие измени првенствено се прави подвојување на средствата за присилба кои може да се употребат спрема поединец и спрема група. Во тој контекст се извршени измени со кои се допрецизира поимот хемиски средства. Се ограничува нивната употреба во близина на детски, старечки домови, болници и слично. Се забранува нивна употреба спрема деца, жени со видлива бременост, инвалиди, стари и изнемоштени лица и така натаму. Се утврдува во кои случаи можат да се употребуваат специјални возила за јавен ред и мир, пиротехнички експлозивни средства и слично. Спрема група односно толпа и тоа прецизно се утврдува кои специјални возила и кои пиротехнички средства. Исто така се прецизира дека овие средства може да се употребат само по наредба на директорот на Бирото за јавна безбедност. Повеќе од еден час, пратеникот Лупчо Димовски беше на распит во обвинителството за организиран криминал и корупција. Нему му се презентирале видеоматериалите од собраниските инциденти. Димовски по распитот остана без коментар за јавноста. Видеоматериали како докази му биле презентирани на пратеникот Лјупчо Димовски од обвинителството за организиран криминал и корупција, кој од домашен притвор за прв пат беше спроведен на распит за собраниските инциденти. Неговиот адвокат Еленко Миланов не исклучува можноста и тие да побараат распит во обвинителството. Даде свој исказ околу настаните од 27.4. и тоа би било се што би можел да ви дадам како информација во овој момент. Презентирани снимките како и на другите пратеници претходно, ние снимките од собранието што беа видени на медиумите. Нешто што може би се однесува на овој пратеник, да. Замерката беше во насока на тоа дека 30 дена не знаевме како одбрана дали нешто се случува, притворите и понатаму обстојуваат. Димовски во канцеларијата на обвинителството за организиран криминал и корупција беше испрашуван околу час и половина. Не сакаше ништо да коментира по завршувањето на распитот. За него се баре јавна седница во апелациониот суд за укинувањето на домашниот притвор. Адвокатот Милано вели дека се уште не е закажан термин. Во апелација пак се чека на мислењето од Вишото јавно обвинителство, вели судијата Сафет Кадрии. Покрена Димовски, неразгледана е и жалбата и на режисерот Борис Дамовски, додека јавна седница за претеничката Жаклина Пешевска е закажана за понеделник. На сите натоварен се става кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста.
Машката ракометна репрезентација на Македонија е една од само трите непоразени селекции што поминаа во втората фаза на Европското првенство во Хрватска, како понатаму во дуелите со супермокините Шпанија, Данска и Чешка во Вараждин. Анализата ја има Зоран Цветановски. Триумфот над Словенија и ремито со Германија на Македонија ја овозможија да пренесе 3 бода во втората рунда над превари на Европскиот шампионат во Хрватска, што е добра појдовна позиција во борбата за што подобар пласман, односно за првите две места во групата што нудат полуфинале. Тоа значи дека имаме 2 бода повеќе од Германија и Словенија, двете селекции што дојдоа во втората фаза од нашата група, и бод повеќе од трите репрезентации од варажденската група Данска, Шпанија и Чешка, кои со себе понесоа по 2. Во новоформираната група ќе одиграме 3 надпревари токму со овие селекции кои во групата се победија меѓусебно и покажаа дека нема да ни биде лесно. Со Шпанија во првиот седен надпревар в недела во Вараждин имаме лоша традиција, односно не можеме да се пофалиме со ниту еден позитивен резултат во досегашните 5 меѓусебни дуели. Ако се земе предвид дека Шпанците се комплетни на првенството и се сериозен кандидат за финале, тогаш е јасно дека веќе в недела ќе наидеме на најсериозниот тест во досегашниот тек на првенството. Потоа ни доаѓа Чешка, со која што низ историјата имаме одиграно 9 официјални надпревари, од кои имаме добиено 4, со 2 реми и 3 порази. Оптимистички може би е нашиот триумф во јуни минатата година со 13 разлика во Скопје, но никако не сме да се заборави дека чесите во Вараждин ја победија Данска и ја демолираа Унгарија, што е достигнување за респект. Во последниот меч во Вараждин ќе се сретнеме со Данска, која традиционално е наша непремостлива препрека на големите надпреварувања. Секој освоен бод во овие 3 надпревари во Вараждин би значил изголимување на шансите за добар пласман, а за учество во полуфиналето веројатно доволни ќе бидат 2 победи без оглед на резултатите на останатите надпревари. Доколку во друштво на Шпанија, Данска, Германија, Словенија и Чешка обезбедиме пласман на едно од првите 2 места во групата, ќе повториме сензацијата што ја приредија кошаркарите на Европското првенство во Литванија во 2011 година. Зошто да не? Облок си е облок. Дејан Манасков, Столе Стојлов и Филип Кузмановски со нов имидж по синокешната партија на македонските ракометери против Германија. Тие ќе ги продолжат надпреварите на Европското првенство со нови фризури, откако се подстрижија речиси на нула. Нова фризура. Кладба си е кладба. Напиша Манасков на социјалните мрежи без да наведе повеќе детали. Неофицијално облогот меѓу репрезентативците бил поврзан со тоа на кое место ќе заврши Македонија во првата фаза од надпреварувањето. Утре во 11 часот, Канал 5 во живо на традиционалниот црковен чин, положување на светиот крст во водите на Вардар по повод водици. Кој ќе биде срекникот? Гледајте Канал 5. Охрид е подготвен за богојавление Водици. Десети цилјади луѓе се очекува да бидат дел од најмасовната црковна народна манифестација во земјава. Неколку стотици учесници се пријавени на традиционалното фрлање на светиот крст. 6 тимови на спасители распоредени на копно и во вода, 4 нуркачки тимови и 8 медицински екипи ќе се грижат за безбедноста на капачите во Охридското езеро утре на празникот Водици. Температурата на водата е ниска, 7 степени Целзиусови. Дополнителен проблем е очекуваниот силен ветер кој ќе го разбранува езерото. Надлежните апелираат на посебно внимание и задолжителни превентивни прегледи за капачите. Повикуваме и апелираме на исклучителна предпазливост на сите оние кои што ќе влегуваат во водите, најпрвин затоа што водата е прилично студена, да не се задржуваат подолго од 3 до 5 минути во водите. Стотици капачи се пријавија во парохиските цркви од каде добиваат богојавленски мајци. Крстот ќе се фрла во 10 часот после богослужбата во црквите, од каде солити и верниците ќе се спуштат до градското пристаниште. Да дојдат сите на богослужба најпрво, па после и сите се упатиме према градско пристаниште, каде што во 10 часот ќе се изврши голем богојавленски водосвет и потоа ќе биде положени чесниот и животворен крст во водите на Охридското езеро. По техничко безбедносни аспекти све е завршено, исчистено е дното на езерото. Мислам дека сме максимално спремни. Десети цилјади верници се очекува да бидат дел од најмасовната црковно-народна манифестација во земјава. Потполно се букирани охридските хотели кои годинава понудија екстра ниски цени.
150 луѓе утре ќе учествуваат во традиционалното спуштање на крстот во реката Вардар во центарот на Скопје, информираше Скопската епархија. Спуштањето на крстот во водите на Вардар ќе биде утре напладне од мостот кај хотелот Holiday Inn и ќе го изврши поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан. Предходно во 9 часот архиепископот ќе богослужи златоустова литургија во црквата Рождество на Пресвета Богородица, а потоа богојавленски литурги ќе се упатат кон место ќе се упатат кон местото каде што ќе се одржи традиционалната верска манифестација. Секако како што веќе видовте во најавата и канал 5 ќе врши директен пренос од овој настан со почеток во 11 часот, односно после вестите од 11 часот. А ние ќе се видиме во 22 часот. Имајте пријатна вечер.